засега сѐ уште само во дигитален облик, Кија го претстави наредниот свој електричен кросовер. Со следствената ознака EV5, тој ја покажува својата компактна припадност и прилагодноста кон потребите на помалите семејства. Го наследи изгледот на концептот за кој се навести дека ќе биде глобален модел наменет за продажба низ цел свет, а не само во Кина, каде ќе се произведува. Во согласност со новиот стилски јазик на марката, дизајнерите успеа да го спојат неспоивото и да креираат автомобил кој истакнато тежнее кон модерното. Некои детали од концептот по пат се изгубија, како што се дигиталните странични ретровизори и ултрамодерните, но малку функционални рачки на вратите. Некои пак, како што се лед светлата, се суптилно изменети, со што и понатаму Кија EV5 важи за авангарда од каков и аспект да се погледне. Димензиите го поставуваат како електричен пандан на Спортаж, а имплементираната семејна архитектура му обезбедува електропогон со 215 коњски сили пренесувани на предните тркала. Максималната брзина ќе биде електронски ограничена на 185 километри на час, а струјата ќе се складира во литиум железофосфатни батерии под потекло од кинескиот BYD. Прецизните податоци за автономијата во моментов не се достапни, а се очекува дека Кија ќе додаде варијанти со два електромотора и погон на сите тркала.